Кочанци на социјалните мрежи се организираат против плаќањето на паркинг. Во наредните 10 дена овдешните жители најавуваат петиција против одлуката на Советот на општината за воведување на платено паркирање. Јавната површина одбележена за паркинг во централното градско подрачје е веќе платена од парите на граѓаните при нејзината изградба. Според тоа, континуираното повеќекратно наплатување на паркинг просторот претставува непотребен трошок на граѓаните и противправно богатење на стопанисувачот со паркинг просторот, без оглед дали доаѓа од јавниот или приватниот сектор. Освен на интернет, против пари за паркинг, Кочанци се изјаснија и усно. Не е добро да се плаќа паркинг. Зашо мислиш така? Зашо на оваа немаштија уште паркинг ни фале да плаќаме? Скапотија, сиромаштија, немаштија. Сега дојде за 5 минути треба да дадеш 50 динари, колку ќе биде таму. Сиромаштија голема, уште пари да се плаќа за паркинг. Одлуката за плаќање на паркингот е изгласана на последната седница на Советот, а ќе почне да важи од 1 јули. Граѓаните символична цена од 10 денари по час, со можности за со поголеми повластици за оние кои што живеат на тие адреси, дека тие имаат поголеми повластици да ги користат таквите паркинг простори. Имаме и закупени простори кои што ќе ги користат фирмите, резервирани простори кои што се далеку повисоки. Сопствениците на овие автомобили ги користат последните денови од можноста своите автомобили да ги паркираат бесплатно. Наскоро истата работа ќе ги чини 10 денари од час, што значи дека бројот на паркирани автомобили овде значително ќе се намали. Сепак, има и такви кои во одлуката на Советот за платен паркинг гледаат можност за ставање на ред во сообраќајниот хаос. Да има некоја дисциплина, ред, оти колите остават и од ридиштата горе, тука им седат колите без потреба. И минимум нека и 5 денари, 10 денара, ја мислам ќе се створи некаков ред. Треба да се одреде разумна цена, да речеме, за паркирање, за минутажа, за тие работи. Треба да се има во предвид сета оваа ситуација. Дали ова ќе биде вака или хаосот од центарот на градот ќе се префрли на периферијата е прашање чиј одговор ќе се добие веќе од јули.